Па да, интересен предизвик е да работиш со странски институции. Тоа се места кај што се вкрстуваат многу интереси, политики, земји, карактери и секој од нив го бара најдоброто за себе. Мислам дека нема дилема оти успешните се успешни затоа што си ги средиле односите најпрвин дома. Сплотени се, имаат заедничка цел и тоа им овозможува заедно да работат и на надворешен план. Во светот некои односи се воспоставени пред многу години. Многу тешко се менуваат. Потребни се знаења и стратегија за да можеш да оствариш нешто што мислиш дека природно ти следува. Сепак, универзалните права се неотуѓиви. Е, тука лежи предизвикот. Нашиот народ рекол: „Убавото не треба да се фали.“ Горд сум и среќен што припаѓам на овој убав народ. Работам да ѝ го дадам на својата земја најдоброто и најубавото од себе. Што посакувам за моите деца? Да се здрави, живи, среќни, да не се плашат од ништо, да си ја сакаат својата татковина Македонија, да си направат семејства, да придонесат за земјата, да остават трага, да се горди на тоа што се. Дали е важен идентитетот? Па јас мислам, ако немаш идентитет, едноставно не постоиш. Те нема. Знаеш што е подобро. За тебе, за Македонија.